Најавената посета на грчкиот шеф на дипломатијата Никос Кодзијас на Скопје следната недела доаѓа во период на зголемени политички тензии после случувањата во собранието во врска со законот за јазиците, пишуваат грчките медиуми. Сепак, угледниот Катимерини пренесува информации дека посетата на Кодзијас на Скопје ќе донесе суштински преговори за името. Министерот за надворешни работи Никос Кодзијас ќе оствари официјална посета на Скопје во период кога во соседната земја постојат тензии. Посетата, освен високата символика, се очекува да донесе суштински разговори на шефот на грчката дипломатија со македонскиот државен врв. После посетата на Скопје, во Атина доаѓа на разговори со грчките власти и заменик државниот секретар на САД Десмичов. Средбите се одржуваат зад затворени врати и иако нема информации, спорот за името сигурно ќе биде на агендата на посетата. Представникот на Стејт департментот инаку ќе се сретне со членови на грчката влада, но не со грчкиот премиер Ципрас и со министерот за надворешни Кодзијас. Инаку смената на американскиот шеф на дипломатијата Рекс Тилерсон ја откажа посетата на Вашингтон на грчкиот министер за надворешни работи Кодзијас, кој го откажа и говорот на Универзитетот Тафтс во Бостон. Токму патувањето на Кодзијас во САД, според Катимерини, ќе ја одложеше посетата на Скопје, за време на која шефот на грчката дипломатија треба да го донесе нацрт договорот за евентуално решение на спорот.